Почитувани колеги, најболната тема за мене и ќе го повторам она која го рече колегата Чуваковски, дека само оној кој не осетил на собствена кожа не може да разбери колку е тешко да се зборува, а јас лично ќе ја памтам оваа кампања. Она што вчера го видов на комисија, што можам да окажам искрено од оваа говорница, е дека председателката на комисијата беше запрепастена од информацијата која ја доби, видов дека на вистина не знаеше дека такво нешто се случува. И дури ми падна непријатно, бидејќи беше соочена со реалноста. Вчера добивме неформална информација дека кај свлечиштето имало нова пукнатина за која наново се вадела документација. Колешката како што и пренеси, така ни пренеси. Ниту некој излезе јавно да кажи документ, информација, од каја добиена информацијата, што не е должност на изина. Сметам дека е на некој од општината и тоа како тоа должност, пред се на градоначалничката која на 4 декември рече дека за неколку дена ќе биде оспособена обиколницата и ќе работи. Оној момент на реалност што вчера се случи на комисија е токму причината за скептичноста со која јас како советник ги прифаќам од овде оние решенија кои ги носиме и они одлуки кои се донесуваат. Знаете, социјалните мрежи се чудна работа и предмалку ме подсетија дека во 2013 година од оваа седница сум од оваа говорница на иста ваква седница сум барала извинување за лична навреда токму заради загадувањето и не знам кој дел ми е потежок, тој тогаш или овој денес, кога можам слободно да побарам извинување од актуелната градоначалничка, само тогаш бевме животни за циркус, сега сме циркузанти. Не знам кој дел ми е полош, искрена да бидам. Што е она што вчера на комисија беше кажано? Беа предложени предлог мерки, кои искрено се според мене добри, меѓутоа, немаше да бидат проблематични доколку истите дел од нив не се дел од програмата на комуналец. Значи, ние не можеме да носиме како мерка мијење на улици кога тоа е обврска на едно јавно предпријатие. Една од мерките. Второ, пред два месеци од истата оваа говорница прашував дали ќе се прскат улиците. За вчера, по три месеци од ко прашав, се предложи таква мерка. Ми се допадна излагањето во делот дека сите заедно треба нешто да решаваме, меѓутоа сакам да прашам како некој од вас ќе се чувствува кога три месеци нешто бара, го одбивате, му кажувате дека не е време, дека не може, меѓутоа денес може да се донесат. Сакам некој да ми каже што е сменето пред три месеци и денес. Знаете шо? Пред 5 години не е ништо сменето, не пред 3 месеци. Во изминатиот период во општина Битола се донесени два документи. Не знам колку ги имате видено и колку ги имате прочитано. Донесени се едногласно. Во нив има мерки и во едниот и во другиот. Пред 2 месеци побаравме обична информација. Значи, обична информација, некој од говорницата да ни кажи што превзема и што планира да превземи општина Битола во врска со загадувањето. Значи, ич не беше страшно некој да излезе и да речи луѓе ништо не чини, не знаеме што ќе се случва, страшна е работата. Не, напротив, парањето беше одбиено. Јас искрено не знам зашто го одбивте. Не можам да се доначудам. Меѓутоа,
Стана колешката од Типармаковска и ни рече, јас не знам дали ви имат, кажа, но ова со загадувањето тешко дека ќе се реши. За истиот ден да излези надвор и да ни речи дека тие имале неформална комисија, на која разговарале за предлог мерки, и да ни каже после дека било проблем во терминологијата и дека била координација, не била комисија. И сега пак ве прашувам, кога имаше проблем со терминологијата? Кога Талески велеше дека ќе изгради зелени површини, екотуризам под Пелистер, кога ги повикуваше луѓето, или некни кога ни кажа, ние од кога дојдовме на власт со градоначалничката Наташа Петровска, разгледавме за поевтинување на картите во автобусите. Еве, јас може не разбирам, може не знам политика, меѓутоа моето обично барање за информација беше одбиено, ама еве овие работи се кажуваат. И еве, да знаете дека тешко дека ќе се реши ова со загадување. Понатам. Од оваа говорница, се што имаме побарано, е побарано уназад во предходниот совет. Она што го побара минатиот пат колегата Чулаковски, еве го, го прочита од записник на 59-та седница на 23.12.2016 година и ја цитираше градоначалничката. Кажете ми шо има лошо во тоа. Сакам некој да стане и да ми речи, вие луѓе грешите. Сакам некој да ми каже, ајде да не читаме записници. При гостувањето на Телма, при изборот на градоначалник во кампањата, си го земам за право ова да го зборувам, заради тоа што добивте доверба не само од членовите на СДСМ, добивте доверба од битолчани. Колку побрзо ќе намалите ароганцијата, толку побрзо ќе разберите што кажува. На истата таа дебатна емисија, која гледаше цела Македонија, не ја гледав само јас. Градоначалничката рече дека во првите денови од назначувањето, во најмала рака ќе се реши сообраќајниот метеж во централното градско подрачје. Три месеци се малку. Добро. Ајде да видиме дали по три месеци ќе се реши. Кажете ми, ако имаше некоја тешка зима, и ако имаше 900, како лани, загадување, пак немаше да има време? Или сега велиме, не е толку високо. Значи, и 50, кога е загадувањето, ние сме изложени на опасност. Колку побрзо некој тоа го свати, толку побрзо овде ќе се заложи, нема да гледа од која партија е седнат во столчето. На крај, сакам да ве замолам да побарате извештај или да ја побарате програмата која ја донесовме во 2013 година, која седи во некоја фиока, во која пишува дека на секои три месеци една комисија која е таму напишана треба да поднесува извештај. Три месеци ви помина, јас не видов отчет. Не видов дека некој ја побарал таа програма. Значи, таа е донесена од Обштина Битола. Ние како советници ја гласавме. Сакам да побарате конкретни мерки. Еве, ако не прифаќате од нас, кажете, ке седниме на неформално кафе, ке ви кажеме шо бараме, излезете, побарајте го како јас. Десот и гледам дека не можеме на друг начин не можеме да стигнеме нешто да постигнеме. Се шо е од нас поднесено, вие го одбиват. Него ни разгледуват. Него ни разгледувате. Ние ви поднесовме закон, предлог закон за заштита. Пак ќе речем како претходно шо реков. Ние тој закон за мене дома не го носиме, за сите го носиме. Или треба, не дај Боже, секој да осети на собствена кожа, па да се тепа тука како нас. Ако е тоа цената, вервајте дека е многу висока.
Поднесовме предлог закон, автоматски беше одбиен. Пуштен е и преку службите. Нигде го нема. Ке се случи истото што се случи со комисијата. Може еден ден нешто ке излезете и ке речите ние си размислувавме и си го донесовме. Ако и така да го донесите, донесете го. Нека тргни нешто за напред. Затоа сакам да ве прашам како вие би се чувствувале кога би барале нешто од оваа говорница нон-стоп и нон-стоп некој ве одбива за по неколку седници да излези со истото барање и да ви речи сега може. 3 месеци, 5 барања. Сите одбиени. И уште се каравме за тие 450.000 за прскањето овде беше Орландо. Шо има да бараш? Е сега, оти сега ќе носиме такви мерки. Пак не разбирам оти. Ако тогаш еве кажавте дека не се добри, зашто да ги носиме? Некој финансиска конструкција ни покажа за тоа. Ни покажа колку пари требат. Или изнајмивме фотограф, па ќе ги сликал од джаците. На буџет од 20 кусуро милиони, тука, се покажват од джаците на некоја фабрика, трите дека средни од дувал поќе. Страмо от ево. И благодарам.